Струмица ја продолжува вековната традиција, секако и 25 години организирана форма на Струмичкиот карневал. Синоќа со концертот организиран од основното музичко училиште Боро Џони и уметничката галерија, односно представувањето на сликите од минатогодишниот карневал, започнаа карневалските манифестации. Вечерва е познатиот Струмички маскенбал, каде што цела Македонија преку вас медиумите ќе може да ги види прекрасните креации на струмичани, кои што со многу труд, многу љубов ја негуваат традицијата која што потекнуваат нашите поколенија. Секако тримерските обичаи се нешто со кое што се гордеат струмичани. Овие карневалски денови очекуваме да бидат врв на организацијата на струмичани во форма на струмички карневал. Имам прашање, зошто сте без маска? Добро, јас сум истовремено и политичар, водам во моментот пресериозен процес во Република Македонија. Маската понекогаш представува искривање од реалност. Заради тоа ова година, почитувајќи ги традициите на струмичани, секако сум гост традиционално на маскенбалот во Струмица, но овој пат без маска. Значи, после детскиот маскенбал, после вчерашниот прекрасен концерт под маски во Центарот за култура, еве вечерва и официалното отварање на карневалските денови во Струмица. Како и секоја година, очекуваме прекрасна забава, прекрасни маски и најава на големиот струмички карневал, кој треба утре вечер да се случи по улиците на Струмица. Како што е познато, од најавите кои веќе ги дадовме, имаме доста гости од странство, еве, покрај мене е мојата пријателка од Аруба, која ме удостои вечерва да биде со нас и да утре да биде на големиот карневал. Тука е председателот на ФЕК, господинот Ван дер Крон, имаме представници од ФЕК, имаме група од Италија, од Турција. Значи, еден интернационален карневал од сите земји од Балканот. Значи, тоа ја потврдува големината и афирмацијата на струмичкиот карневал. Ако времето не послужи, им ветувам на сите дека ќе имаме едно прекрасно и спектакуларно издание на струмичкиот карневал. Не се маскираме прв пат, ние се маскираме веќе може и 15 повеќе години. Вечерашната маска ни е фройзен од цртаниот филм, што е леден од цртан филм, мислам и така. Маскенбал го чувствуваме многу еуфорично, многу сме тај ден го чекаме со задоволство, многу сме расположени и така. Главниот карнавал не учествуваме оваа година, а некои години учествуваме, зависи. Не, веќе четврти пат. Така, годинава генерали. Генерали? Учествувате на главната поборка? Не, не, само овде. Земски крали и кралици. Секоја година на... Да.
маскенбал и оваа година учествувате ли или учествувате на главната карнавалска помага? Нема да учествувам, ќе бидам гостин на главната. Како вие се чувствувате на маскенбал? Прекрасно, како и секоја година, има многу убави маски, многу убава забава. Чувството е прекрасно. Значи што представува вашата маска оваа година и колку членови број? Нямам поема, нашите членови требаше да бидат 12, ние сме 10. Иначе представува животинско царство. Ние од време на време се претвараме во животните, повраќаме се нашите корени. Валда, теоријата на еволуција била точна, така да се враќаме малку нашите корени. Ќе бидете дел од утрешната сборка на Сумичка? Не, мислам дека има други за тоа принцип, принцеза, ќе не представуваат сите, што ќе избереме вечера. А ние сме малку само за ова вечер, не и за утре. Колку време само ми требаше да маски? Па не, тие се готови маски, малку шминка, така да не имаш многу за разлика од другите, да кажеме. Иначе, главен организатор Ристо Карарисов и он е председател на нашето друштво и секој ден, секоја година ние сме традиционално присутни на карнавал. Macedonia, good evening Strumica, dobro večer na site. Do you know me? Huh? Do you know me? I am British cook. My name is Oliver, Jamie Oliver. You know me, and you know me. I'm very, very happy Otisum Vovasha Zemia. Macedonia is very beautiful country. Very beautiful country and very serious country with serious institution, with serious people, with serious political party, with serious government, with serious carnival. With hotel serious, everything is serious. Everything is serious. I like Macedonian. Skopje. Oh, Skopje. I like Skopje. Very beautiful city. Кога сум јас во Скопје, како да сум дома. Home sweet home. Оти Скопје and London, исто. Исто како Macedonia and Great Britain. Исто. Ја гледи. Скопје е главен град, Лондон главен град. Скопје многу магла, Лондон многу магла, Скопје многу магла. You understand me? Е. Скопје, но Лондон double decker, red double decker, црвено автобуси на два спрата. Скопје исто, црвено автобуси на два спрата. Лондон, панорамско утркало. Скопје исто, панорамско утркало. Во Лондон много човеци пијат чај. Во Скопје исто, много човеци пијат чај. Чајдилница до чајдилница. Исто Macedonia and United Kingdom. Macedonia не е у Европска Унија. United Kingdom деки да е out of Европска Унија. British children учат Кембридж. Macedonian children исто учат по Кембридж. English football, British football very good. Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea. Macedonia футбол е исто много добро. Хоризонт Турново, Ренова Джепчиште, Младост Царедор, исто много добро футбол. Се исто, само едно различно. Економи различно. Because
British economy down, Macedonian economy up. The best economy in Europe. You understand me? Yes. Заради това, и аз дойдам, живеем в Macedonia. With my family. Yes. И добивам лична карта. Пише Jamie Oliver or Oliver Jemov. Oliver Jemov, Oliver Marmoladov, isto. Isto. And I отворам business in Macedonia. My restaurant. Странска инвестиция. Strangers in the night. In my restaurant ке има два специалитета на кухня. Специалитет number one. Do you know Bugs Bunny? Do you know Bugs Bunny? You know Eba Bunny. Специалитет number one. Печено зайче со яйца. Яйца не е у рецепт. Зайче мора да има яйца. Значи машко зайче. And second recept, recept number two. Do you know Donald Duck? Do you know Donald Duck? Yes, you know Apple Duck. Специалитет number two. Печен патарок со брашно. Патарок, брашно има у рецепт. Патарок си легна на брашно. Јас не кажам рецепт за печено зајче и печен патарок. Това е тајна. Big secret. Ама кажам некои интересни работи как се спрема печено зајче и печен патарок. За зајче пред да се пече, треба уши да се вијат во ролат. Како сама се вијат и се става чачкалица. Оти ако пушташ уши на зајче, не влева у ревна. Големи уши има, зајче много слуша, everything слуша, и затова се мота и после се плева во рерна зајче. А патарок? Патарок, прво се врзуват нози на патарок со конец. От ако не врзаш нози, не плева у рерна. И мора специален конец, оти ако врзаш от цървена лента, патарок сече лента и после не можеш да извадиш от ревна. Do you understand me? Е, значи, мора да знаете, оти зайче и патарок не се печат у исто шпоре. Може да експлодира. Може да стане fire in the kitchen. Затова во две посебни шпоре. Печено зајче се права во шпоре на газ, а патарок, печен патарок се права во специјално шпоре. Е, така. Зајче треба да има зачини, ама only strangers зачини. Значи странски зачини само, only. А патарок само домашни производи, македонски производи. Може индиско орехче, може куркума од Белиза, ама македонски производи. И кога ќе се добро готово, тога и крцкаво се јаде и по кој шо сака. Значи кој сака печено зајче, кој сака печен патарок. Има и пијалок после вечера, со печено зајче оде вино, може бело вино, може црвено вино. Зајче не сака многу црвена боја, по-добро бело вино. Оти во вино е вистината, нели? А со патарок оде вода. А вода оти тешко се варе, може да биде тешко. Значи може гола вода, може чешко пиво. Е, така. А со зајче оде десерт. Десерт, бомбици. А со патарок оде десерт, чоколадо. Хот чоколад. И така, добро. Значи,
već čekam na otvaranje na restoran, samo imam jedan problem, kako se vika restoran. Imam dve imena. Prvo ime to be or not to be, that is the question, znači da se bide ili ne, prašanje je svega. I second ime, second name, go horse in the river, u njekojnu rekete. I don't know, znači izbiram jedno ime, čekam ga na otvoranje na restoran, otvaranje kje se sluči na 5. juni. Thank you very much, I love you so much. Thank you, mi beše mnogo pleasure što vi se obrati. See you again. Thank you very much, thank you very much. A sada moj kolega, čovjek što gotva Strumički karneval, Aleksandar Cicimov, da dojde da zime zbor. Mr. Cicimov, you're welcome. You're also welcome in Strumica Carnival. I hope that you'll be very often here. Dobro večer na site. Imam posebna čest po jedna godina pauza da go pozdravam vraćanjem na našu gradonačelnik među nas. Se razbira zajedno su negovite sagovornici. Imam posebna čest, koji zna koji pat, da pozdravam prvi čovjek na Svetskata karnevalska asocijacija, gospodin od Van der Kron. Zajedno su negovite Holandjani. Sakam da pozdravam site i da vi kažem deka večer vas o nas, tuka se lugio skoro site nervijani. Znači da počnemo od Grnečnata Ruba, potom naši predredovni gosti od Balkanot, tuka imamo od Francija, od Italija. Se nadavam deka kako i sekoje godina i godinava ki imamo veselo raspoloženje i s ovoj maskembal ki ga označime početok od oficijalniot početok novogodišnjot priznanje na Strumičkiot karneval. Се разбива вечерва ке ги избереме принцот и принцезата, кои што утре ке ја предводат поворката на интернационалниот карневал, се разбира ако времето тоа ни го дозволи. Значи да не должам и така сме малце касно, го отвараме Струмичкиот карневал и нека почне музиката, а се разбира предходно да ја чуеме. Драги мои, сега ке слушаме нешто ново интересно, но благодарам на господина Цицимов. Пред да ја слушаме традиционалната химна на Струмичкиот карневал, сега промотивно ќе слушаме една интересна песна. Снимањето на оваа песна заврши вчера во студиото 202. Станува збор за песна која го осведочува тримерското празнување во нашиот град. Песната носи наслов «Тримерије или шое?» Инаку ова е песна специјално направена како химна на ансамблот Тримери од Струмица. Музиката и аранжманот ги напиша Горан Кукич, текстот е на Георги Каледжиев, а пеат Ленче Кукич и Александра Тодорова. Еден аплауз за Тримери!
Браво за примери, нека име со среќа новата химна со која тие секогаш ќе ги почуваат своите концерти без разлика дали се концерти во Струмица, во други градови во Македонија или низ светските меридијани. Беше тоа значи песната Примерие или Шое, по која најмногу ми се допаѓа оној стих во кој се вели ќе донесат три сини, супан дубли и мини и со други такрафате, ај на мајка на тамате. Многува песна, се надавам дека ви се допега, а сега, драги мои, забавата започнува, се разбира со што друго, ако не со химната, на Струмичкиот карневал! No!
Thank you.
na večer. Volam gospodina Banner Isto Patrikov, da mi se priključi. Znači, ne dodelujemo nagrade za masi, najveseli, najdobri, najubavi i tako na tomu. Dodelujemo samo princ i princeza, nagrada za princ i princeza. Međutim, po inicijativa na Jamie Oliver, ќе доделиме уште една награда. Пред да ја прогласиме она главната, значи принц и принцеза, оние кои ќе ја предводат кралската свита на утрешниот голем струмички карневал. Вечерва, по инициатива на Джейми Оливер, а со согласност на Организационниот одбор на струмичкиот карневал, доделуваме награда за најубава женска на вечерта. Најзгодна женска на вечерта. Најнеодолива женска на вечерта. Доделуваме награда за женска која буди влажни соништа кај мажите. И така натаму. И така натаму. Наградата се состои од едно шише бело вино, во виното црно вино. Во виното е вистината, значи, а наградата ја добива ху? Најдобрата женска вечерва е камерманот на телевизија. Само за кај мене, за мој ресторан, ќе ја поправам 24/7. За 24 таза, за 7 дена готова. Час, еден ден печено зајче, еден ден печен батарлоги и до таме. Малце бомбици, малко чоколадо, хото бомбона ќе ја направам. Еден аплаус молам за Кире Пиличе! И сега да имаме и... Време е да ги прогласиме принцот и принцезата на вечерашен маскенбал. Господин Патриков, кои се тие? Ова кадива да вземе на време. Овде сме пред се за забава. Ке кажем дека принц и принцеза вечерва се Никола и Наташа. Ако повикуваме господинот Александар Цисимов да ја добави наградата за принцот и принцезата, погледнете горе да ме видат сите. Да ги видиме подобро од принцот и принцезата. Јас прво да ја честитам на принцот и принцезата, а вече да имаме еден специјален поклон. По повод 25 годишниот јубилеј на Струмичкиот карневал, односно обновената организирана форма, значи да не забораваме дека нашиот карневал има вековна традиција, значи славиме 25 години од обновената организирана форма. По тој повод, Организационниот одбор изработи специјална колекција на струмички производи, струмичка мастика, алва, локум, нешто сврзано со примерите, и тие ќе бидат првите што ќе го добијат тој подарок. Значи, има и ајвар. Погледе. Јас малку ќе поразговарам со принцот и принцезата.
Значи ќе поразговарам, уште едно да ги поздравиме со еден аплауз. Освен овие награди, тие добива, принцот добива печено зајче, принцезата добива печен патарон од Джейми Оливер. Е мене само печено, нема пржено. No Persian, sorry, пржено, така е. И вие добивате бесплатна влезница за отворањето на мојот ресторан. Може само да покажете лична карта и ќе влезете. Е, сега представете сте Наташа, така? Наташа Илиева. Наташа Илиева, а вие? Никола Илиев. Никола Илиев. Со лична карта, така? Со лична карта. Така, со лична карта. Вие, јас колку што знам, секоја година сте на маскенбалот, на карнавалот, така? И какви се вашите впечатоци од вечерашниот маскенбал? Добро се, супер. Заборим, добро се, не Ленчик, Горан, Кукич и Јупитер се супер, нели права добра забава, така. Е, сега да ми објасните вашата маска, што представува? Чинам дека ја заслужија наградата, вие утре вечер, дај Боже да не врне, ќе бидете начело на карнавалската поборка во рамките или заедно со кралската свита. Ви честитам, еден аплауз за Наташа и Никола, принцот и принцезата на вечерашниот маскенбал. Браво, браво, браво за нив. Поведете на своето место, а сега оди ме се разбира со музика. Ленчи Горан Кукичи, група Јупитер! Наташа и Никола и Илиеви, како Анибус и Исти следа, така? Само за момент, избрани за принц и принцеза. На ви сте на креативна маска, очекувавте ни ваква награда да бидете предводници на главното карнавалско дефиле и прочем, како дојде идејата тоа да се правите? Значи, почастени сме пред се, на тоа што ја добивме наградата, не ја очекувавме, мораме да бидеме искрени. Идејата, ние секоја година сме присутни на маскенбалот, некоја година и на карнавалот, зависно од годината и расположението на групата. Идеите, така, ги ни доаѓат спонтано, немаме некој посебен терк како ги избираме, спонтано и секогаш морам да кажем дека се добро приметени, како и оваа година. Никола, Анибус и Исис, што значи тоа? На струмички? На струмички, значи тоа се од египетската митологија, значи Анибус е заштитник на подземјето, а дека Исис е заштитник на магијата и... Божица. И Божица женска. Да, на животот и на магија. Да. Само за крај. Ако кажам овие Божица и Бог, да се бакнат, ќе се бакнат или пред камера? Да. Ајде да се бакнат. Ајде.